Мицковски е лажко, манипулатор. И знаевме и кажувавме, Мицковски не е храбар, лаже народ за да дојде на власт, а потоа ќе игра по нотите на големите глобални сили. Храбар лидер ќе ја предизвикаше Грција да го прекрши договорот, ќе се жалевме на прекршување на договорот од страна на Грција и ќе имавме подобра позиција. Овој ја намести Гордана Силјановска, она да каже Република Македонија без Северна, за Грците да ни се љутат, за он да има алиби, е, Гордана ме зезна, сега морам да им прифатам нешто друго. Ова е лажго, ноторен лажго. Не знам како да ви кажам. Пред два дена Мицковски вика ми беше понуден поткуп. Потоа вика јас насетив дека ми се нуди поткуп затоа што имал искуство. После тоа вика не, не ми беше понуден поткуп, ама се збореше дека некој сака да ми понуди. Александар Николовски вика поткуп беше понуден од еден од изведувачите што се појавил на тендерот. У два дена пиздарија на сите нивоа. Кој лаже? Мицковски лаже, Александар Николовски лаже.